Носењето на закони по скратена постапка создава многу проблеми во делот на нивната имплементација подоцна. Од истражувањето што го правевме за метаморфозис, заклучивме дека од македонските властодржци што се во парламентот многу малку се размислува за и за граѓаните и за штетната последица од овие закони. Еден лош закон понатаму создава серија на проблеми на сите, еден лошо донесен закон понатаму создава серија на проблеми за сите институции што треба да го имплементираат. Кога ќе има проблеми во делот на имплементацијата, тоа ќе значи дека тие ќе одземаат многу повеќе ресурси за имплементирање на одредбите од тој закон. Тоа значи дека тоа ќе ги чини многу поскапо граѓаните и многу потешко ќе доаѓаат до определена услуга што сака да ја добијат од државата. Од друга страна, друг сериозен проблем од овие лоши закони е борба во делот на борбата против корупцијата. Таквите закони може да бидат многу штетни и да ја потикнуваат корупцијата. Сведоци сме во Македонија, значи пред неколку години кога законот за градежно земјиште за изградба, додека беше министер Милина на Киевски, се минуваше 16 пати, мислам, во рок од неколку месеци. Самите инспектори не можеа да го пофатат законот, тоа беше се со цел за да може да се легализираат тие градби, кои што се незаконски на незаконит начин да добијат дозволи, што подоцна се ќе пројават многу проблеми со кои што граѓаните ќе се соочат во иднина, значи дали ќе биде во делот на одредени урбани услуги што треба да ги добие, значи дали во делот ќе имат недостаток на вода, ќе има премногу движење, нема да може да се паркираат каде што треба, нема да има доволно овој канти за ѓубри, серија други проблеми, непристапност, на пример, може да предизвикаат непристапност на возилата за брза помош, за ова, за противпожарни услуги, овој за гасење на пожари доколку се појави некој пожар. Од друга страна, таквите брзи постапки може да значат често пати и намалување на квалитетот на самите градби, што во иднина, например, знаеме дека Скопје земјотресно подрачје, може да предизвикаат многу сериозни последици доколку се случи земјотрес. Значи, ова е само еден од примерите во кои што може да ги видиме тие лоши последици од лошите закони. За жал, како држава, ние треба да имаме механизми за носење на брзи закони, но тие брзите закони треба да бидат исклучок. За жал, според последниот извештај на Европската Унија за напредокот на нашата држава, на патот кон Европската Унија, од 100 и нешто закони, околу 80 се донесени по брза постапка или со европско знаменце, а тоа е кај нас е правило. Значи, наместо да биде исклучок, тоа кај нас станува правило, што е многу сериозен проблем во иднина за функционирањето. Значи, брзата постапка значи исклучување на граѓаните, брзата постапка значи луѓето кои што треба да се водат по тие закони, утре дека не едноставно тие се исклучени, се носи закон кој што не е усогласен со нивните потреби, тоа значи дека законски одредена потреба утре може да и биде ускратена. Познати се земјите во светот, кај што за инвеститорите, значи друга работа е што тие на брзина донесени закони мора често да се менуваат понатаму. Значи, кога често се менуваат, тоа создава една правна несигурност во која што инвеститорите, странците многу потешко се снаоѓаат. Јас се сетивам во пред 20-тина години во Financial Times имаше една споредба помеѓу Бразил и Хонг Конг. Баш за овие работи, Бразил, например, менуваа закони многу често, тие не беа многу пријателски настроени кон инвеститорите, за разлика од Хонг Конг, каде што законите беа стари по 100 години, и тие се почитуваа, сите ги знаеа законите и многу полесно се снаоѓаа низ правниот систем и правните лаверинти со тие квалитетни закони. За разлика од кај нас, например, со тоа не може да се похвалиме. Значи, имаме многу брзи закони, а лоши закони, исклучена јавност од ова, кој има исклучена јавност, тоа води кон неквалитет и кон потикнување на корупцијата.